Кој си ти? Стефанатор. Омилено јадење? Полнете пиперки. Која боја на гаки имаш? Бели. Омилена раса на коњи? Тоа е мене фал. Следно. Да си на моје место со кој би направил 90 секунди? Со Лила уште еднаш. Аха. Зошто си Стефанатор, а не Стефанатор? Тесно ме става, не уште. Кој серијал од твоите ти омилен? 90 секунди. Омилена боја од зелените? Темно зелена. Дали искрено го сакаш Винкут? Наискрено. Кој три работи би ги понел на пуст остров? Ау! Ау! Иван Ајнштајн, Джипи и Боби. Ој, леле соце. Капата, нанапред или на опачки? Како? Капата, нанапред или на опачки? Опачки. Три работи кои ќе ги однесеш во ковчег? Ау! Камера! Да си богат! Камера! Лила или Тамара? Лила. Тамара или Джипи? Епа штурецот или мравката? Ја, тоа беше Стефанатор со 90 секунди. Ела, пуза Стефанатор!